Железничкиот сообраќај на релацијата Скопје-Кочани обратно од денеска е воспоставен по двонеделниот прекин кој настана со палењето на локомотивата на возот кај Свети Николе. Во информацијата на Македонски железници се истакнува дека нема промени во возниот ред на оваа линија, која Источна Македонија ја поврзува со Велес и Скопје. Имено возот што се обраќа од Скопје кон Кочани ќе тргнува во 15 часот и 22 минути, а на железничката станица во Кочани ќе пристигнува во 18 часот и 14 минути. Линијата Кочани-Скопје е со поаѓање од железничката станица во Кочани во 5 часот и 50 минути наутро, а на станицата во Скопје ќе пристигнува во 8 часот и 41 минута. Граѓаните на Кочани и соседните општини од истокот кои гравитираат кон Кочани ќе можат да го користат овој вид на превоз од едноставна причина што им овозможува патување во двата правци и завршување на потребните работни ангажмани во Скопје на време. Од Македонски железници се надеваат дека наскоро ќе се модернизира и линијата од Велес кон Кочани, а ќе се придонесе и за развојот и модернизацијата на возниот парк, кој се користи на релацијата Скопје-Кочани и обратно.